По повод светскиот ден за борба против хепатитис С и Б, Битола преку Хепарцентар беше дел од глобалното одбележување. Имено на широк сокак беа поставени буквите Б и Ц како најава за големата манифестација која пред многобројните битолчани се одржа вечерта. По повод светскиот ден на хепатитис од 28 јули, Хепарцентар Битола како и минатата година подготвува покрај останатите активности еден вид мал хепенинг да го наречиме, со одреден број на луѓе познати од естраниот живот во Република Македонија, која поддржуваат оваа кампања за борба против хепатитот. Еве веќе како што гледате самите позади нас се и одредени букви, изработени во 3D, кои се некоја символика, представуваат одредени хепатити, имаат и повеќе значења. Покрај тоа да се дружиме, да биде еден туристички дел, луѓето да можат да се сликаат, да уживаат. Едноставно не да биде во фазоно дека оваа болест е тешка. Тоа е стварно дека е тешка, но дека треба од сите страни тоа да се гледа, дека може да биде успешно излечена и сите тие натаму третмани кои би следеле во животот на една заболена личност од овие заразни преносиви вируси. Во рамките на оваа манифестација во клиничката болница го ставија во функција на привремено користење фиброскенот, врвна апаратура во делот на поставување точна диагноза за оштетеноста на црниот дроб со неинвазивна метода, француска донација. Многу сум среќен што можев да му помогнам на Милан и на Хепарцентар за овој ден со донацијата на апаратот. Среќен сум што учествувам на ваков ден во борбата против хепатитот. На музичкиот хепенинг зедеа учество повеќе познати личности од Битола и Македонија, меѓу кои Памперси, Нокаут, Солзи и Смеа, Бојан Стојков, Петар Горко и неколку битолски диџеи. Покрај забавниот дел во воајето на театарот имаше бесплатно тестирање од хепатитис, но и крводарителска акција. Оваа заразна болест се почесто ја има и како резултат на современиот начин на живот и пороците кои доаѓаат со него. Хепарцентар минатата година се вклучи во глобална акција за одбележување на светскиот ден на борба против хепатитот и заради масовно присуство на битолчани, Битола влезе во Гинесовата книга на рекорди.